Започнува ново движење кое ќе ја донесе новата ера за Македонија, ера која ќе ја предводи оваа наша коалиција. Продолжуваме да ја следиме нашата патека, но со ваша поддршка, порача вчера вечер од Штип лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Ера на просперитет, на напредок и исполнети ветувања, одговорност, достоинство и заедништво. Ера која ќе ја предводи оваа наша коалиција и која ќе покаже на сите, и дома и надвор, на сите оние кои се оправдано загрижени или можеби малку се скептични, дека да, ние можеме. Да, Македонија може. Македонија може и мора подобро. На вчерашниот митинг пред Штипјани се обрати и старо-новиот кандидат за градоначалник Илчо Захариев, кој вети изградба на нови градинки, канализациони мрежи и водоводи, изградба на студентски град, дом за стари лица, како и изградба на нови патишта. Патот до Велес е веќе завршен, автопатот до Скопје 90% завршен, се гради експресен пат према Кочани, се гради нова клиничка болница, се направи универзитет Гоце Делчев, гасификацијата е завршена, имаме нова тир зона, а после 2020 година ќе имаме и нов аеродром. На вчерашниот митинг беше представена и листата на советници. Нашата енергија вреди да ја вложиме на вистинското место, место каде се има слух за потребите на граѓаните, место каде се креираат конкретни решенија за проблемите на граѓаните. Впрочем, ВМРО-ДПМНЕ покажа дека веќе е минато времето на максимата „Верувај и ќе доживееш“. Претходно карванот на коалицијата одржа митинг и во Свети Николе.